Во подготовка на 41-та седница на Советот на општина Кочани, која е закажана да се одржи во петок, денеска комисиска расправа на Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата. Се расправаше по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за усогласување на намената за катастарски парцели во катастарските општини Кочани и Пантелеј. Денеска седница одржа и Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата, која го разгледа предлог планот за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Ѓошо Викентиев во учебната 2016-2017 година. На седницата на Комисијата за земјоделие се расправаше по информацијата за чистење на одводните канали и речните корита на подрачјето на општината во минатата година и по предлог планот за чистење на каналите и речните корита на подрачјето на општината за 2016 година. На оваа комисија членовите расправаа и по информацијата за пошумување и заштита од ерозија на подрачјето на општина Кочани. И Комисијата за здравство и социјална заштита во подготовка на 41-та седница на Советот на општина Кочани ја разгледа информацијата за активностите на организациите на лица со хендикеп во општината Кочани за 2015 година, со програми за работа за 2016 година на сите организации на лицата со хендикеп во општината.